Во официјална посета на Македонија се наоѓа албанскиот премиер Сали Бериша, кој што, коментирајќи ја состојбата во северниот дел на Косово, истакна дека е неприфатлива идејата за негова поделба. Во почетокот на 90-тите години, разни испорачувачи на пораки кружеа со разни карти во џебовите за поделба на Косово и не само на Косово. Меѓутоа, сите тие се докажаа како апсурдности. Почитувањето на актуелните граници на Косово е животен интерес или суштински интерес, кој што е најдобар интерес за апсолутно сите земји во регионот. Тој изјави дека само три чисто српски општини во Косово се противат да станат дел од новата балканска држава, додека во останатите општини, кои што се со различен етнички состав, Србите нормално живеат и комуницираат со останатото население. Инаку, Бериша денес оствари средба со премиерот Груевски, на која што беше поздравена билатералната соработка и истовремено било нагласено дека има простор за нејзино продлабочување во економската сфера, како и во инфраструктурното поврзување.